Активен е пожар на Пелистер од страната на Преспа. Станува збор за местото викано Семафор во близина на селото Маловиште. Пожарот е пријавен од страна на планинари кои забележале чад и веднаш реагирале во територијалната противпожарна служба во Битола. Во моментот на терен има екипи од противпожарната служба во Битола и Ресен, Дирекцијата за заштита и спасување и Националниот парк Пелистер. Гори сува трева и смрека, но доколку пожарот не биде локализиран на време, може да зафати и борова шума. Пред час и половина на дојава од планинар дека нешто чади во Националниот парк Пелистер, констатирано и утврдено е дека на делот под местото викано Семафори, во правец на Маловиште, поточно кај изворот на Шевница, се има активен пожар. Значи, моментално пожар е на површина, значи, тревна површина, али во непосредна близина е буковата шума. Во моментот има една екипа од Националниот парк Пелистер со нивниот раководител на акцијата. Моментално се упатуваат уште две екипи, значи уште две екипи се упатуваат на терен. Сега тргнува за скоро време и екипата од територијалната противпожарна единица и ќе одиме на лице место да видиме што ќе преземеме. Пожарот како пожар мора активно да го сузбиеме. Заради тоа што ако фати во некои непредвидливи цели таму терени, значи може да имаме озбилни проблеми. Поради непристапноста на теренот во тек е постапка за ангажирање на воздухопловите на Дирекцијата за заштита и спасување. Вчера во Битолско беше активен пожар во близина на селата Лознани и Вашареица, но истиот е ставен под контрола. Вчера беше тој активен пожар, каде што синоќа активно се работеше на тој дел, во делот на заштитата на материјалните добра на населението, значи беше заштитник таму еден пчеларник, па беше заштитено правецот кон манастирот во Беранци и така натака. И општата опасност за материјалните добра е, значи, нема никаква опасност. Значи, сега таму може би гори, значи, беше горе, ама гори на терен каде што нема никаква, да речем, потенцијална опасност за материјалните добра. До моментот немаме информации до најава на граѓани дека нешто горе. Што значи дека вчерашниот ден е ликвидирал. Од територијалната противпожарна единица во Битола со апел до граѓаните да внимаваат, затоа што и најмалото невнимание може да доведе до големи пожари. Уште еднаш, како многу пати досега што апелирам и поново повторно ќе апелирам. Значи, иако сме крајот на, ни заврши календарски летото, значи, строго е забрането. Значи, незамисливо е сега негде 400, 1500 метри надморско височина горе на Пелистер некој пожар. Значи, едноставно подметувачот е човек. Значи, да се лишиме заради тоа што Македонија годинава, на цела држава имаше горко искуство за овие пожари. Вчера имаше и доста активен непријатен пожар, имам информации во прилепскиот дел на Пелагонија. Така да, опасноста сѐ уште многу голем ризикот од пожари на отворено. Вчера пожар беснееше и на патот Прилеп – Битола. Неколку часа сообраќајот се пренасочуваше по стариот пат Прилеп – Битола. Пожарот беше ставен под контрола, а сѐ уште не е позната причината за истиот.